Јас сум Војкан Михајловски и го играм ликот на Мет. Оваа драма е базирана врз реална приказна која се случила пред 20 години во Америка и ги отсликува пропустите во општеството. Јас сум Теодора Валчевска и во оваа представа го толкувам ликот на Кети. Оваа представа е нешто поинакво од останатите представи што ДУНЕ ги има работено изминативе години. Навистина ни претставуваше на сите чест и задоволство што сме дел од ова. Поминавме три месеци во напорна работа, но на крај испадна сѐ убаво. Затоа ве покануваме сите во четврток во 20 часот да погледнете представата и сигурна сум дека никој нема да ја напушти салата рамнодушен. Јас сум Виктор Анџелковски и во оваа представа ја толкувам улогата на Џош, иницијаторот на сите проблеми во представата. А за што поточно се работи, ќе дознаете само ако ја проследите премиерата на 23 ноември во четврток во 20 часот. Јас сум Константина Џирковиќ, ја толкувам улогата на Емили во представата Фантомот од училишната табла. Таа е блиска пријателка на главната улога Џош и воедно е голем љубител на реге музиката. Јас сум Ивана Мержановска и во оваа представа толкувам улогата на Џеси. Таа е всушност рокерка која копнее кон тоа да ја објави својата книга, но не успева во тоа, а која е причината поради тоа, можете да ја дознаете кога ќе проследите нашата представа. Јас сум Драгана Богоевска, ја толкувам улогата на директорката во училиштето и мајката на Џош. Во улогата на мајката на Џош правам сѐ што можам за да го воспитам моето дете онака како што треба, додека пак во улогата на директорката имам за цел за да воспоставам добар ред во училиштето. Јас сум Тома Стојановски, во оваа представа го толкувам ликот на таткото, кој сака неговиот син да биде исто така успешен како него, но синот го покажува сосема спротивното и поради тоа доаѓа до голем конфликт помеѓу таткото и синот. Здраво, јас сум Теодора Матеска. Во оваа представа Фантомот од училишната табла, јас толкувам две улоги, улогата на психотерапевт и улогата на судија. Како кога сум психотерапевт, јас пробувам и давам сѐ што можам за да му помогнам Џош да ги надмине неговите проблеми, а како судивка ќе го откриете тоа кога ќе дојдете на нашата представа. Ве очекуваме. Јас сум Живе Ристовски, ја толкувам улогата на Мајкл. Тој е идолот на Џош во оваа представа и дружелюбив тип кој сака да се дружи, го сака училиштето.